Од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство Кочани ги информираат млекопроизводителите дека од денеска, 1 јуни, започна рокот за пријавување за предадено кравјо, овчо и козјо млеко во преработувачките капацитети за првите четири месеци од оваа година. За првите четири месеци од 2018 година, значи за јануари, февруари, март и април 2018 година. Барателите е потребно со себе да ги донесат откупните белешки, односно кантарните белешки од преработувачките капацитети каде што го имат предадено своето млеко. И исто така да напоменеме дека субвенцијата по однос на предадено кравјо млеко е 3,5 денари и 4 денари за предадено овчо и козјо млеко. Млекопроизводителите може да ги поднесат барањата до 15 јуни 2018 година во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, каде што е извршена регистрација на земјоделското стопанство.